Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов денес ќе престојува во работна посета на Хашимитското кралство Јордан по повод учеството на Светскиот економски форум за Блискиот исток и Северна Африка, што се одржува во Аман. Како што соопшти неговиот кабинет, Иванов ќе учествува на пленарна сесија на свеченото отворање на Светскиот економски форум за Блискиот исток и Северна Африка и на сесијата на тема «Заштита на бегалци, наша морална одговорност». Исто така, председателот Иванов за време на работната посета ќе оствари билатерална средба и со кралот на Хашимитското кралство Јордан Абдула II, како и повеќе билатерални средби со учесници на форумот. На Светскиот економски форум е најавено учество на над 1000 политички лидери, представници од бизнис секторот и цивилното општество од повеќе од 50 на држави. Темите на дискусија на форумот се однесуваа на улогата на кралството Јордан во регионот, економските перспективи на земјите од овој регион, промените во геополитиката и хуманитарните предизвици во однос на состојбите во Сирија, Ирак и Либија, како и актуелната мигрантска криза.